Го напуштаме Скопје на уште една југотура. Овој пат низ нашата република. Првата дестинација на која што доброволно го оставивме Фичото беше Струмица. Океј, да знаев што ме чека, можда и немаше да биде доброволно. Еј, уште ли скали има? Дај бе, покажи малце југословенски дух. Ајде, сложно. Треба и мене споменик да ми направат горе. Што ти направат? Споменик. Негде на ниско, кај што не треба по скали. Ајде бе, дојде да видиш. Се наоѓаме во меморијалниот комплекс во Струмица, каде што 1982 година, на 4 јули, се донесени моштите од паднатите борци на НОБ. Меморијалниот комплекс? Чекај, чекај, ама те снимам. Меморијалниот комплекс е дело на архитектот Благој Колев и истиот е изграден од бел мермер. Архитектот ова го замислил како отворен амфитеатар и со мермерни платна во форма на скинати синџири. Како слобода од ропство. Раскинати синџири. Слобода. Слобода! Слобода!